dojdete во кујната на Лиле. Сега ќе правам јагнешки бут со зеленчук и со зачин. Мене за тоа ќе ми биде потребно јагнешко месо. Мешан зеленчук, сечкан кромит, сув розмарин, мешани зачини со магдонос, моркови пашканат, бибер во прав, бело вино, бела сол, кумбир во прав и масло за јадење. Ова е подготвување на јагнешко на италијански начин. Но јас имам мој начин на подготовка со мои додатоци, значи по мој личен вкус. Прво со бибер го посолувам месото. Додавам и бел сол. Сите овие зачини треба после со раците да ги втријам во месо. Додавам и од сувите зачини. По желба и по вкус се додавам, помалку или повеќе. Додавам и розмарин сув. Е, сега сето ова ќе го посипам со масло за јадење. Значи да не се претерува. Сега со рацете ова ќе го втријам во месо. Да не го заборавам и ѓумбир. Бидејќи тој е многу здрав зачин и му дава убав вкус на секое месо. И на јадења, воопшто јас додавам често во моите јадења. Значи сега и од другата страна. Така едно, друго ќе си се истријат. И веќе се целите така. Од страна сега ќе нафрлам кромит. А дел од кромит ќе оставам за во зеленчук, за да ми добие убав мирис. Сега го додавам и белото вино. Не ставам многу, затоа што потоа ќе го покријам ова јадење со фолија, алуминиумска секако, и ќе го ставам да се пече. А потоа ќе го сервирам и ќе го служам со исто така печен со малку вода зеленчук. Зеленчукот исто така, значи, го посолувам. Додавам од бибер. Додавам од суви зачин, иако тој целиот е, значи, со зеленчуци кои се самите за себе како зачини со своите мириси и ароми. Додавам и кромит. Ставам масло, не претерувам. Додавам пола филџан вода. И ова јадење исто така заедно со месо ќе се печат, значи на иста температура. Само што ова ќе биде побргу. Ова е еден здрав оброк, значи печен и со зачини. Мој ручек од јагнешко месо е готов. Вкусен, мирисен и сочен. А вие, драги мои, пробајте направете по овој рецепт и споделете со пријатели ако ви се допадне, се разбира. Лайк или коментар. Поздрав од Лиле и се гледаме во некој од моите следни видеа. Чао!